за поддршката за самовработување, која опфаќа три категории. Ова што може да го погледнете тука е за невработени лица до 29 години, која според проекциите има опфат од 720 лица, а финансиската рамка е 615.000 денари неповратни средства. Втората категорија, замолувам за вториот слајд, се невработени лица над 29 години, која опфаќа 610 лица, а овде финансиската рамка е 430.000 денари неповратни средства. Понатаму, доаѓаме до поддршката за вработување на здружување во друштво со ограничена одговорност, кое е предвидено да опфати 400 лица. Е, сега овде ќе може да се направи разлика во однос на финансиската рамка, затоа што најнискиот износ од 861.000 ќе се однесува на два содружника над 29 години, а највисокиот од 1.230.000 денари се однесува на два содружника до 29 години. Понатаму, втората мерка за која што ќе зборуваме е поддршката за креирање на нови работни места. И оваа мерка опфаќа нови работни места во микро, малите и средните претпријатија и граѓанските организации. Опфатот на мерката е за 1570 лица. Втора категорија тука, која што е исклучително важно да ја споменеме, е поддршката за вработување на лица со попречености и оваа мерка опфаќа вработување на 150 невработени лица.